Skupljeni кои се грејат на парно грејење добиле сметки за месец август за 40% повисоки. Наместо 15% во сметките не биле вкалкулирани државните субвенции. Првиот човек на регулаторна комисија за енергетика, Марко Бислимовски, побара од БЕК да ги стонира сметките за парно грејење за август. Во изминатите два дена добивме голем број на поплаки од граѓани, согласно кои сметките за топлинска енергија се зголемени за некаде 40%. Единствена причина за зголемувањето на овие сметки е поради тоа што во овие сметки не е вкалкулирана субвенцијата која што ја дава владата до потрошувачите на топлинска енергија во градот Скопје. И од тие причини имаме значително зголемени сметки. Со цел да се избегне оваа ситуација, Регулаторната комисија за енергетика бара БЕК да ги сторнира сите сметки кои што се испратени до потрошувачите и да се изготват нови сметки во кои што ќе биде вкалкулирана субвенцијата која што ја добиваат граѓаните од страна на владата. За оние граѓани кои веќе платиле сметка, ќе има рефундирање на парите, односно наредната сметка ќе им биде пониска. Има одредена одлука која што е донесена веќе еднаш, доколку таа е со изминат рок, апсолутно ќе се донесе нова одлука со која што уште еднаш ќе се потврди дека потрошувачите на топлинска енергија во градот Скопје ќе ги добијат субвенциите. Така да уште еднаш потенцирам сметките кои што ги изготвил БЕК и невообичаено се испраќани на 30 и 31 август, а се уште месец август не беше завршен, да бидат сторнирани. БЕК, иако ги изгуби лиценците, се уште управува со парно грејењето, се додека владата не одреди нов оператор до почетокот на грејната сезона.